Преку мировниот корпус, Штипското училиште „Гоце Делчев“ ќе бара средства за опремување на кабинетите по англиски јазик. Замислата е овие простории да се уредат на софистициран начин и истите да им ги олеснат часовите на учениците. Вредноста на проектот би бил околу 6000 долари, во она што ние го имаме како учество, како училиште би било негде околу 1500 долари, другиот дел околу опремувањето на кабинети по англиски јазик, меѓутоа тоа не би било сувопарно опремување на кабинет, него овде тоа се мали грантови преку кои учениците е центарот на светот, каде што преку определени материјали и нештата со кои ќе се опремат овие кабинети, сами да осознаваат, истражуваат. Досега тоа го немаме и се надеваме дека тој проект ќе помине и ќе го имаме во догледно време. Ова денес го истакна директорот Димов при посетата на директорот на Мировниот корпус во Македонија. Неговото присуство во подрачното училиште во Три чешми беше завршувањето на летниот камп за ученици, кој траеше една недела и заврши денес. The United States Peace Corps has volunteers around the country and Мировен корпус во Македонија има волонтери низ целата земја. Имаме околу 50 волонтери кои што работат во училишта. Секое лето организираме летен камп, патувачки камп го викаме, каде што децата имаат можност да поминат низ различни земји, да зборуваат за игри и активности во различни земји, да учат за другите земји. И многу сме горди што еве и оваа година, оваа недела децата од Три чешми имаат можност да учествуваат на овој камп заедно со нашите волонтери овдека. This year in Tri Cheshme, there is an opportunity for kids to be doing this with our volunteer here. Инаку, соработката на Штипската деветолетка „Гоце Делчев“ и Мировниот корпус трае веќе десетина години.